По училишната кошничка за прв пат се воведува како одлука на влада, ќе трае од 3 септември, ќе биде завршно до 20 октомври. Целта беше да бидат офатени сите училишен прибор и во трговијата на мало и големо, така да ограничене само на екстра профит. Значи не се мешаме во профитот на трговците и продавачите на училишен прибор и материјали. За трговијата на големо изнесуваат 5% ограничување на профитната маржа, екстра профитната би ја рекол маржа, додека за трговијата на мало изнесуваат 10% ограничување. Со очекуваме од оние информации што ги имаме на терен да паднат цените на производите на училишниот прибор, со што во многу ќе помогнеме на многу граѓани во Македонија кои што имаат деца и ги праќаат на училиште и во основно и во средно училиште, а вклучувајќи и тука и студентите, бидејќи тие почнуваат со студирање од 1 октомври. Мислам дека може би да би рекол за доцената мерката бидејќи почнал 3. Меѓутоа сметам дека и не е за доцената, бидејќи голем број од училишниот прибор и материјали граѓаните го купуваат после првиот училишен ден, откако ќе знаат отприлика што да земат и купат за своите деца кои ги праќаат на училиште, во основно и во средно. Есенската кошничка е најавена, се прават анализи дополнителни од страна на Министерството за економија, од секторите и одделенијата кои се занимаваат со таа проблематика. Наредната недела ќе имаме одредени конкретни информации и доколку донесиме одлука, ќе го предложиме тоа до владата да го прифати, да они основни прехранбени производи и производи наменети за домаќинството да имаат одредени намалувања. Како ќе биде начинот на намалување на цената на тие производи, се уште размислуваме, и доколку биде спроведена оваа мерка, во многу ќе му помогне на граѓаните во овој есенски период, кога е период на зимници и на складирање на прехрамени производи за долгата зима. Главен приоритет сепак даваме на законот за нефер трговски практики, кој ќе започне конкретно да се спроведува 28 септември.